Мирен предизборен процес, изборен и постизборен ден е основната задача на полициските службеници заради сензитивноста на овој предизборен период со цел загарантирана безбедност на граѓаните на подрачјето на Битола и регионот. Ова го истакна министерот за внатрешни работи Спасовски при денешната, како што рече, редовна работна посета на СВР Битола и полициската станица во Прилеп. Сите тие треба да постапуваат крајно професионално, во интерес на граѓаните, политиката да ја остават на политичарите и истакнав дека најстрого ќе бидат казнети секој еден полицаец кој што ќе учествува во предизборна кампања на било која од политичките партии. Имаме веќе такви случаи во Струга и на уште неколку места за кои што преземаме сериозни и одлучни мерки и така ќе биде до крајот на завршувањето на изборите. Полицијата мора да биде сервис на граѓаните, не на политичарите и на политичките партии. При средбата со раководителите бил информиран дека состојбата на подрачјето на СВР Битола е без индиции за одредени проблеми и стабилна, но мора будно да се следи состојбата заради зачувувањето на јавниот ред и мир и безбедноста на граѓаните, истакна Спасовски. Карактеристичен настан е случувањето во Прилеп, каде што е пријавен случај на примање на, односно давање на поткуп. Веќе има пријавено таков случај од двајца граѓани на Прилеп, дека е понудено од политичката партија ВМРО-ДПМНЕ да се даде соодветна сума на поткуп во однос на изборите. Направена е кривична пријава против еден сторител, известен е јавниот обвинител, земени се изјавите на записник и понатаму се преземаат мерки за разоткривање на целиот овој случај. Спасовски од Битола со апел прво до политичките партии да си ја тераат политичката кампања врз програма и концепти, во спротивно експресно ќе реагира МВР, а до граѓаните упати апел да пријават било каква злоупотреба од било кој политички субјект или притисок од раководители на државни органи како центри за социјална работа и од единици на Министерството за земјоделство, зашто потенцираше имал индиции за ваков притисок на подрачјето на СВР Битола.